За тоа колку се важни балканските рисови и уште еден биолог имаме во студиото, поточно ни доаѓа од Македонското еколошко друштво. Станува збор за Александар Павлов, со кој што за многу работи ќе зборуваме, а се поврзани со балканскиот рис и веруваме дека ќе споделиме навистина интересни и занимливи нешта кои што се поврзани со рисот, кој што и тоа како треба да го чуваме. Да, е убава коинциденција. Аце мислам дека ја имате најубавата канцеларија на светот, така истражувачки во природа, некој пат сигурно индивидуално, некој пат тимски, бидејќи нели колегата денес иако требаше да дојде, сепак мора да биде нели на терен. И затоа велам, секој пат сте во конекција со природа и мислам дека најдобро го чувствувате пулсот на истата. А инаку она што можам со Цеце вака да го посведочиме изминатите години, дека нашата работа па од друга страна е убава што можеме да влеземе во ваши приказни и баш да се научиме и ние на некои нови работи, да ги едуцираме и нашите пријатели на Телма, да ни донесеш неколку предмети со кои што располагаш во моментот, апропо и балканскиот рис. Имено, еве, неколку работи кои што ги дознаме, единствено може да се сретне во западниот дел на Македонија. Велиш дека може нешто да се сретне во источниот, меѓутоа не е истиот кој што го среќаваме како Јовој 15 поред. Ама добро ни дојде во една поинаква канцеларија. Денеска ова нека биде теренот тој. Ова е со оглед на тоа дека има дожд, па и можеби е поубаво некој. Прекрасно. Едукација во етер. За нас нема ни дожд ни снег, ние постојано сме кога треба сме на терен. И сме прилично навикнати, баш не убаво да се согласуваме. А тоа го тежна некој пат истражувачкиот пат на нештото? Па можеби малку подолги се некогаш терените и проверките и истражувањето, но тоа не ги прави помалку убави во секој случај. Само уште нешто. Дали преспивате некој пат на терен, како треба да речеме, да наблюдувате некаква состојба и е неопходно некој пат да се помине 20 Дали во тврда градва или баш кај рисовите? Со хамок некако и ние често пати знаеме така да изнајмеме куќе, кога особено во она што ние го нарекуваме мониторинг, сесија за мониторинг на балканскиот рис, која трае обично 2-2,5 месеци, па сме прилично активни на терен и едноставно логистички па и временски не можеме да си дозволиме од Скопје па таму постојано да патуваме, па знаеме и така да преспиеме близу до тој наш битен терен. Така што доста сме научени ние на природа и на преспивање, да речам, па дури кога треба. Кога е неопходно. Да. При да продолжиме за рисот, ќе дадеме куц коментар за лилјаците во нашата земја, затоа што ни спомена дека и овие германски биолози горе-долу се познавате, нели? Да. Па ние низ нашата работа да имаме компоненти кои што фаќаат лилјаци и ги имаме запознато. Токму овие експерти и баш ми е драго дека оваа година се тука. Лани беа во Црнагора и јас со мој колега успеав да ги запознам таму и да отидеме малку да не подучат за некои техники за она што го нарекуваат тие мрежарење, значи фаќање, залување лилјаци со мрежи, аудиодетекција со ултразвуци и е навистина позитивна работа затоа што такви експерти ни требаат кои што ќе не подучат на овие работи за видови, за група на животни кои што се особено важни, саме спомнати од кој се аспект се тие битни. И па дури од аспект на конзервацијски значајни видови на сите конвенции меѓународни на многу спогодби ги има и тоа укажува колку се тие битни и штитејќи ги нив, ние пошироко штитиме и поголеми подрачи. А интересно некој пат што поради филмови и слично, па и самата можеби форма на суштество, лијакот знаело да биде озогласен негативно, да речеме, во светот поради пренесување на вируси и болести, меѓутоа е многу важен спектар во целиот циклус на живот. Токму овие муавети, да речам, во медиумите и вакви експерти кои ќе дојдат, се повеќе ќе измена таа приказна за лилјакот и за многу други животни. Па тука се и змиите, тука се и некои инсекти. И се повеќе едукација и експонираност на ваквите животни во медиумите, мислам дека ќе се разрушат известни митови за нив. Ајде сега да зборуваме за балканскиот рис и за проектот кој што веќе години наназад функционира. Како изгледа? Не знам дали овие фотографии кои што сега ќе ги погледнеме за скоро се баш од Зора. Тоа е последниот рис или женката Зора која што ја лоциравте некаде во месец април, но можеме да споделиме, Александар, каква е моменталната популација на балканскиот рис во нашата земја и каде точно е регистрирана нели најголемата концентрација. Марко, и ти споменавте западниот дел на нашата земја, но ајде еве малку подетално. Да. Балканскиот рис, како што споменавме, претежно би рекол исклучиво го има во западниот дел на Македонија. Почнувајќи од Бистра, Стогово или Маврово, националниот парк Маврово, кој што важи за, ние велиме, упориштето на балканскиот рис, тоа значи таму е најголемата концентрација на рисови
и токму таму е утврдено и размножување, значи потомство на рисови. И од таму тој се проширува, односно се раселува во другите подрачја кои што се, да речем условно кажано, поволни за него. Тоа опфаќа подрачјето јасен, кој е исклучително битно и важно подрачје, затоа што многумина ќе кажат тоа е национален парк или не знам заштитено, тоа е во принцип многу ниска категорија на заштита, 6-та категорија, но начинот на управување и начинот на зачуваноста буквално е како да е тоа национален парк, навистина и е баш како прибежиште за недопрена природа, да, таму и е супер прибежиште за Балканскиот рис и тоа практично го опфаќа Јакупица, Даутица, надоле кон југ Мокра планина. Поврзувањето комуницира Бистра Стогово со Илинска Плакенска, кој е многу важен, ние сметаме коридор за Балканскиот рис. И токму тие 5 на поволни хабитати му овозможуваат известна поврзаност и комуникација од еден до друг дел од земјата. Јужно тој би можел од Илинска Плакенска да комуницира веќе со Бигла, Галичица, каде што и потврден 2020-та по многу години потврдивме Балкански рис и таму. И токму истата единка лани на Плакенска планина потврдивме. Тука сваќаме дека е веројатно тоа е многу битен коридор. Движењето, да. Секако шара, кораб, дешат, тоа се неприкосновани живеалишта за какви услови бара рисот? Ева го има во овој дел од Македонија. Зошто не преминува навака во останатиот? Првен бара многу, да речам, природа која што е релативно малку вознемирена во смисла на активност на луѓе. Да нема фреквентност многу? Фреквентност во смисла на изградба можеби на инфраструктурни проекти најразлични. Дали се тоа патишта, дали се тоа рекреативни центри, хотели, туризам. Да не се комерцијализира. Точно. Потоа ловот исто. Ловот е битен. Колку, на кое ниво и како е регулиран ловот и која е достапноста на пленот. Значи во подрачја како што е Западна Македонија со многу високи планини, со многу шума, например, густа шума, и тоа како е овозможен плен во доста голем број. Срна и дивоко за првенствено, како главен плен за Балканскиот рис, а тука и дивиот зајак и секако по некои помали животинки кои што се повеќе ужина отколку реално суштинска храна за рисот. Значи дивокоза и срна е она што е најпотребно. Источниот дел сметаме дека историски тој веројатно и бил на поширок ареал распространет, но тоа се пред многу години. Она што денес го знаеме дека немаме потврда за Балкански рис. Известни информации за видување на понекоја си единка тук-там, ама тоа не е потврда и веројатно тоа може би се некои си така, да речем, залутани единки од Бугарија, ако во Бугарија се уште не важи дека постои постојано односно рис, тоа е карпатски рис. За да објаснам вака на публиката. Дека е различен вид, да, не е балканскиот. Евразискиот рис е основниот вид кој што го има во најголем дел на Европа, покрај иберискиот рис, тоа се двата вида. Иберискиот е познат, успешна заштитарска приказна од Шпанија, на Иберискиот полуостров. Другиот е евразискиот рис, кој што го има во повеќе подвидови и најзагрозениот, најреткиот е балканскиот вид. Колку се тешки, колку се ги разликувате лесно или тешко е карпатскиот го спомени балканскиот? Да, апсолутно не може да се разликува. Само генетика може да ни помогне, дури и ние не можеме, да. Дури и ние. Многу се големи сличностите и особено затоа што историски сметаме дека тие и комуницирале. За карпатски знаеме дека населува на пример Србија, Словенија и Хрватска денеска. Босна ни е така црна дупка во однос на информации за присуство на рис, но тоа е, да речеме, границата во која што може би историски комуницирале балканскиот и карпатскиот рис, така што не можеме да кажеме дека постои една така фенотипска или морфолошка јасна дистинкција помеѓу карпатски и балкански рис. Александра, знаеш, вчера кога бевме собрани луѓе, баш им кажав дека нагости ни доаѓаш и веднаш првото прашање беше зошто е во истребување, зошто не се размножува, на каков начин може тоа дали Македонското еколошко друштво да го поттикне, да го поддржи, дали други друштва се вклучуваат во сработка со вас да се задржи можеби самиот диверзитет, сам како балкански рис. И
Тоа сакам да го одговориме, меѓутоа дали живеат во гето или се индивидуални генерално како суштества? Да, тоа се самотни животни. Во принцип рисовите се стркјаваат само во сезоната за парење. И тоа е единствено кај што... Да. И обично... Сакаш да кажеш дека тогаш и можете да ги уловите? Па тогаш е најголема фреквенцијата, најраздвижени се и веројатно тогаш се и да речеме непредпазливи условно кажано, иако рисовите како мачки се прилично непредпазливи во однос на поставување нели на замки или на некои такви работи во споредно со волци, например. Волк речиси невозможно туку така да заловите, премногу препазливи и лукави животни. Но секако не е тоа толку едноставно дури со рисовите, но логиката е тоа дека тогаш се најраздвижени и тогаш поставувајќи ви кафе замки за да ги заловиме како живи единки или фото замки како што имаме тука токму денес, како камери, многу полесно можеме да детектираме рис и да потврдиме дека да, тука има рис, тука се раздвижува и можеме веројатно и да утврдиме различни единки. Ајде сега, Марко ќе зема камерата, тоа е фотокамерата. Ова се фотокамерите. Тука инаку имаме и 3D череп од рис. Да. И ова не е околу вратникот. Како оди процедурата? Како ги заловувате? Како ги сликате? Бидејќи како реагира овој фотозамка, како да се изразам, кога ќе помине рисот, тогаш го слика? Како се случува? Фотозамките се уреди кои што... И како се поставува околу вратникот? Да, кои што долго време се користат во заштитарството и не само нели за рис, за многу други копнени животни. И тие се уреди кои што се активираат на движење на известни дразби, дали е тоа да речеме топлина, движење, мала сензација е доволно. Да, има нагодување известни и тие може на многу дискретен начин да сликаат со тоа што животното е несвесно, нели, за да го исплашат, така? Не го вознемируваат, не го плашат и со тоа многу лесно може, нели, вие во своето природно однесување, во природното живеалиште да го видите животното. Ваквите фотозамки ние ги поставуваме на најразлични шумски патишта, врвици, патеки низ шума и често пати тоа е во принцип на нели опит и грешка. Ќе се обидете тука, па нема да успее, па ќе одите на друго место. Колку време чекате за да видите ако не успее тука, па да го ја преместите? Па тоа се низ годините, нели, малку се усовршуваат, ама од огромна помош морам да кажам ни се нас локалците, мештаните, кои што дали се тоа луѓе кои што се раздвижуваат низ шума, се жители на околните рурални предели, села, дали се тоа членови на ловните друштва кои што ни се од огромна помош, ренџерите од националните паркови, сите оние кои што се на терен и тие се апсолутно неизбежен дел од нашата работа, бидејќи токму тие ги имаат информациите од прва рака за тоа каде би можел да се движи рис. Ги поставуваме ваквите фотозамки, утврдуваме рис, покрај тоа утврдуваме и други животни, нели? Веројатно иде во позадина и тоа. И кога ќе утврдиме присуство на таков рис, отприлика ние ги знаеме местата каде би можеле најверојатно да заловиме жива единка. И со што ја примамувате единкава да влезе во... Па не е тоа примамување толку колку што е едноставно утврдување на тие редовни рути кои што ги користи рисот и вие поставувате такви... Не се остава некаква храна како мамка? Не, апсолутно. Рисот не мршојади. Тоа значи дека само јаде тоа што сам ќе си го лови и друго. Проверено му е. Да, проверено. Значи да кажеме да. И нешто најслично на мамка, ако може да се каже така, обично ние знаеме да оставиме сено на кое е имало уринирано рис заради миризот. Заради миризбата. Дразба. Обично имаме и супер соработки со зоолошката градина од Скопје и од таму ги зимаме уринирано сеното, уринирано сено така, кое го расфрлуваме по патеката и во самата кафе замка. Кафе замките се инаку баш да ги погледнавме, да. Да, тоа се едни кутии, да речам, големи, по околу 2-2,5 метри долги кутии, кои што имаат две вратички на двата краја.
и на посебен има тригер кога животно ќе се најде таму, тие се затвораат, има алармен систем кој нас не информира дека Добре, нешто е тоа ако е во заловено. сред ног и сега вас ви стига алармот и кога најбрзо стигнувате затоа што сепак един нели жалосно е да биде затворена таму долго време. Идејата е да се реагира што е можно побрзо и тоа и го правиме ние. Затоа за време на овие сесии за мониторинг на балканскиот риск ние многу често сме таму присутни, таму преспиваме и тоа опфаќа една низа активности од проверки на фотозамки до едукации, до работни состаноци со мештани, со местни заедници, ловџи, па до нели дежурства за овие евентуални активации на кафе замките. Тоа значи што е можно побрзо доаѓаме на терен, ја проверуваме кафе замката. За жал тие се неселективни, тоа значи дека и некогаш и друго животно може да се залови и најчесто е за жал ноќе, така што нема спиење. Кога е се мирно те, да. Што друго сте заловиле погрешка, условно кажано? Па се случило да влезе зајак, куна, дива мачка и тие животни веднаш ги ослободуваме, нели, што е можно. Ама вие во тој момент не добивате само сигнал дека има нешто заловено, така? Не се знае дали е рис или не е рис. Имаме ние обични камери, ставаме кои праќаат и SMS и сакав да прашам, дали веднаш знаете за што станува? Не секогаш имате најубава слика, најрепрезентативна, зависно од тригерот, зависно од аголот, зависно од тоа колку брзо животното влегло. И нели ние не сакаме да ризикуваме и веднаш реагираме штоме. Па дури некогаш и едноставно од ветар, од олуја, знае некогаш да се затворат замките, ама ние веднаш реагираме затоа што какво и да е животно мора да се слободи. Мислам дека го имате можеби најрафинирани техники за да ги нели сепак ставите и ланчињата, поточно GPS уредот. Тоа претпоставам дека штом го ловите, го успивате животното до некој период, ги ставате и потоа колку време се на нив тие GPS следачи? Малку ќе ви објаснам и за постапката. Тоа е една постапка во која ние нели ќе го успиеме животното и сакаме накратко само да видиме. Сега велиш дека малку понапредни се нели сега веќе другите. Ова е постар животното го успиваме и ние го проверуваме и здравствено исто така. Значи гледаме дали има некакви повреди, дали има можеби некои екзопаразити, изимаме некои мерки, тежина, должина, значи има посебни параметри кои што се следат по протокол. И земаме генетски материјал кој е од особена важност и само така може да го добиете или преку измет, но овој генетски материјал во форма на влакна и брисеви и крв е исклучително важен зашто ние доста се насочуваме во последниве години кон генетиката на рисот, можеме и за тоа да позборуваме. И откако ќе заврши таа постапка, ние го будиме животното, му ставаме претходно нели околу вратник, кој што дава GPS сигнал, така што ние преку GPS добиваме на известен интервал локации, точки, и со тоа знаеме, добиваме едни непроценливи информации за општо за однесувањето и за движењето на за коридорот нивен и така натаму. Затоа што не сите единки нели реков, тоа се самотни животни и тие имаат своји споделени, односно засебни територии кои многу ретко во мала мера се преклопуваат. Мажакот обично држи поголеми територии кои што се сосем поразлични од териториите на друг мажак, а во рамките на територијата на еден мажак има можеби како подмножества се територии на повеќе женки и тие повторно меѓусебно имаат различни територии. Така што многу специфична биологија има. Многу често. Колку е често размножувањето? Затоа и прашањето вчера на мои пријатели зошто е, нели да речеме, како едно истребување, зошто ги нема често балканските рисови. И тука дали можеби за тоа е за жал, ќе кажам, заслужен нелегалниот лов, иако негде прочитав дека можеби тоа и не се случува баш конкретно за балканскиот рис, како да се чува како едно наследство. Да, па јас сакам да поверувам дека луѓето се повеќе се свесни за вредноста на балканскиот рис и едноставно дека тоа предизвикува известно чувство на гордост, дека толку ретко животно го имаме баш тука. Баш тука како хабитат, да. Не лажам ако кажам дека околу 90% од популацијата на балканскиот рис е токму во Македонија. Во однос на заканите, да, тоа е еден сплет на многу фактори кои што така кумулативно имаат многу голем ефект, многу големо влијание врз исходот на тоа каде се го има рисот и колкава е неговата бројност.
почнувајќи од она што го спомнате вие, нели, нелегален лов, ја би рекол криволов, затоа што не постои легален лов на Балканскиот рис, тоа едноставно строго заштитено животно и по закон. И тоа колку и да се ретки тие случаи за кои што ние не знаеме многу, но понекогаш ќе зачуеме ваму таму, но колку и да се ретки, кога станува збор за толку мала популација, тие се и такако битни и погубни за таа популација. Но освен тоа, самото расцепкување на живеалиштата, нели, споменав преска, инфраструктурни проекти, сеча, дали е тоа легална или нелегална, ризици поврзани со сообраќајни незгоди, сме имале ние исто и такви случаи. Вистина? Потоа прекумерен лов, например, на неговиот дивеч, затоа што не секогаш е само рисот во прашање. И тоа колку неговите живеалишта, неговиот плен е доста. Што да јаде. Во последно време и два нови фактори доаѓаат се повеќе до израз, за кои што ние сме свесни, затоа што многу повеќе сме истражиле. Тоа е напливот на бездомни куќиња, кои што се повеќе ги забележуваме во руралните средини. За жал, често пати кога зборуваме за бездомни куќиња, ние ги ставаме во урбан контекст, па тука зборуваме каснат дете, човек, едно друго. Но руралниот аспект е некако занемарен, а и такако битен, затоа што овие куќиња, например, добиваат една поинаква природа, поинаков нарав стекнуваат. Тие знаат да се групираат и во некои глутници и да активно да ловат дури дивечи, диви животни. И неретко сме забележали, тоа го имаше и во сликите, можеби тука и ќе пројде во овие што ви ги пратив, токму куќиња да мршојадат на плен на рис. И тоа е огромен притисок за рисот, затоа што тој првен, вака да подобјаснам, сам лови, треба да залови некој животно, особено ако е тоа поголемо како срна или дивокоза, не го јаде наеднаш, тоа значи дека треба ќе изеде колку што може за тој ден, ќе го подзацкрие, ќе го затрупа, ќе се врати повторно. Како залика. Во меѓувреме може не само сега од овие редовни нели комши што ги има, мечка, лисица, дива свиња кои што може да дојдат на пленот како на рисот, бидејќи тие знаат да мршојадат. Дополнителен притисок се сега и бездомните куќиња кои што исто така може да мршојадат, и тука рисот едноставно мора да го напушти пленот и тоа е дополнителен притисок повторно. Тоа е нов фактор од неодамна. И најновиот фактор за кој што сега веќе многу повеќе знаеме е од генетска природа, а тоа се должи на сиве овие фактори земени заедно, па тоа е еден, да речем, кумулативен ефект, а тоа е осиромашеноста на генскиот фонд на балканскиот рис. Тоа се должи на веќе долгогодишното спарување во сродство. Затоа што рисот е притеснат на многу мали петна на поволни живеалишта и тука тие единки веќе не покажуваат многу голем генетски диверзитет, а тоа значи дека во некоја си догледна иднина може да очекуваме ние и се поголеми, поистакнати проблеми од здравствена, од генетска природа. Поради инцестите кои што се ги имаат. Еден наш колега токму пред 2 години започна со своите магистарски и се насочи на оваа тема и утврдивме дека постои голем степен, тоа е стапка на инбридинг, кој е еден параметар во генетиката, и исто така известно натрупување на штетни мутации кои што се должат на ова спарување во сродство. И последниве години се повеќе ние се насочуваме кон таа проблематика, трудејќи се во известна мера да го освежиме тој генски фонд на балканскиот рис, веројатно преку носење нови. Да, сакам да те прашам дали може да речеме човечкиот фактор и вие како биолози Македонско еколошко друштво да помогнете можеби во нивно размножување, колку е можно да речеме да ги ставите во нели да речеме одреден кафес како е зоолошка, нели да речеме да ги споиме па тука да има некакво размножување. Тоа е многу тешко, особено она размножување во заробеништво, кое што го има во многу програми ширум светот за многу други животни, ама балканскиот рис е толку редок што првен ние да речеме вака илустративно од програмата за закрепнување на балканскиот рис, кој е долгогодишен проект, трае од 2005-та, од 2007-та веќе активно да речеме заловуваме рисови, до сега само 15 рисови има до денес. Многу мала бројка. За вие да заловите рис, па уште да заловите и друга единка, значи два риса, мажјак и женка. Женско, да. И за да можете да се размножат,
без при тоа нели да има никакви проблеми во репродуктивниот успех и при тоа да сте сигурни дека тие генетски се нели подобни. Тоа е исклучително тешко и речиси невозможно. Она на што ние целиме во случајов е веројатно барање единки од други некои популации, како на пример карпатскиот, и во моментот сакаме да стекнеме научно подкрепени докази, а и тоа го правиме преку генетиката, особено ако се знае дека историски тие комуницирале и тенденцијата е во известно нели догледна иднина да можеме тој генски фонд да го освежиме се со цел да го зачуваме од една страна интегритетот, генскиот интегритет на балканскиот рис, а од друга страна и да го зачуваме и рисот како предатор кој што има своја битна улога во природата во Македонија, а исто така во Албанија и Косово, каде што е и присутен исто така. И некаде кон крајот рисицата Зора ја заловивте некаде во месец април. Која беше локацијата каде што беа поставени тие замки или кафези и каде во моментов имате поставено во кој предел од Македонија нели во исчекување да се залови некој нов рис? Ние сме често активни во местата каде што нели очекуваме да има рис, Западна Македонија. Годинава имавме крајот на 2024 почетокот на 25-та имавме една таква сесија за истражување во Јасен. Огромна благодарност до управата и до ловочуварската служба кои беа навистина од помош и тука истражувавме рис. Потоа нашата сесија веќе од февруари до негде средината на април продолжи на Илинска Плакенска планина, тоа е еден битен коридор кој што го спомнав, за кој што сакавме да истражиме малку повеќе бидејќи немавме доволно информации и се поврзавме со локалните ловечки друштва тука. Исто така морам да ги пофалам за нивната ангажираност, ловечкото друштво од Кичево Елен, Соколз од Зајас, од Осломеј Екофазан и Сафари од Демирхисар, кои што помогна да се оствари оваа сесија, а токму Зора ја заловивме во атарот околината на Стража. Тоа е пред еден месец негде. Да, така беше во април и тоа е нашата 15-та единка, инаку 7-ма женка. Отприлика сме, да речеме, Пола-пола. Скоро имаме добар така полов сооднос, 8 мажјаци, 7 женки досега, а Зора е нашата последна 15-та рисица. Искрено, твоето излагање днес ме потсети на некои убави времиња телевизиски кога се слушаа едукативни, да речеме, такви приказни и може често да ти имаме. Некој пат е убаво да ги споделиш искуствата. Па мед генерално работат на многу проблематики и убаво е тие работи да се слушнат во медиумите. Задоволство ми е и можам вака да спомнам чисто за општата јавност. Имаме и ние наши содржини на социјалните медиуми. Имаме на Facebook страница која е Balkan Links Recovery Program, која што ја водиме ние партнерите, 5 партнери од програмата за закрпнување на балканскиот рис. Тоа е Мет од Македонија, Ера од Косово, Пипанеа од Албанија, Кора од Швајцарија и Ронатор од Германија. И последно имаме една нова веб страница, тоа е balkanlinks.com, на кој што може луѓето да се информираат за нашите најнови проектни активности поврзани со рисот. Може следен пат да очекуваме. Многу добра беше блузата, со ЦЦ веднаш ја забележавме. Со рисот. Само еднаш, значи фантастичен. Да, ова е дел од нашите промо материјали кои што така нови ни се, но би можеле веќе да ги продуцираме веројатно и во поголем број. Ке има интерес. Ке има интерес. Многу ни беше драго што ти имавме. Да, навистина уживавме, се надевам и гледачите, а ние остануваме понатаму да ги следиме активностите на Македонското еколошко друштво.